Mnet. Почитувани гледачи, добра вечер, ново издание на емисијата Зум Анализа. Наш вечерашен гостин во студиото на Mnet телевизија и директорот на педагошката служба во Министерството за образование и наука, господинот Роберт Аџипетров. Господин Аџипетров, добра вечер и добре ни дојдовте во нашата емисија. Добра вечер, Иван, ви благодарам на поканата и користам приликата да ги поздравам вашите гледачи. Се надевам дека ќе имаме плодна дискусија на една од, знам да кажам секогаш, поважните, ако не најважна тема во секој општество, тоа е образованието. Знаете, образованието е столб на се, почеток на се во секој општество, и доколку имаме добро образование и добро образовани младини и добро образован кадар, тогаш сигурно ќе имаме и добра држава и добра економија и се она што е потребно за да бидеме едно добро место за живење. Така, апсолутно. Со оглед на тоа што водите институција која што директно е поврзана со учебниците, нашето прво прашање би ни било ќе имаме ли учебници од септември и зошто оваа тема некако ни беше болна до во блиското минато? Да, Иван, навистина е фрапантно да се каже дека речиси 7 години во нашето образование недостасуваше основното наставно средство учебникот. Не би навлегало конкретно во причините зошто е било тоа така, тогаш имало некој друг менеджмент кој што го управувал Министерството, кој што креирал политики, но она што можеме да го кажеме е дека откако министерката Јаневска го презеде Министерството, учебниците како тема се затворени во нашето образование, ние започнавме со работа веднаш, практично направивме системска промена, го променивме законот за учебници, кој што беше една од главните причини зошто во минатото сме имале нефункционален дел во овој дел, во делот на набавка на учебници, и практично со промена на ова решение го вративме издаваштвото назад кај издавачите и учебниците ги обезбедивме, така да можам да кажам дека минатата година учебниците беа во училиштата на почетокот на учебната година, а ова година за прв пат во 35-36 години колку што постои ова држава, учебниците веќе се во училиштата, зборувам за следната учебна година, така да во претходните неколку недели започна веќе дистрибуцијата на учебници за следна учебна година. Тие веќе ќе бидат во училиштата неколку месеци пред почетокот на учебната година, така да во септември воопшто нема да бидат тема на разговор, и се надевам дека како држава и заслужуваме да ова тема ја веќе тргнеме на страна. Знаете, имаше еден период во минатото кога зборувавме за компјутер за секое дете. За жал, имавме период од 7 години кога дискутиравме дека можеби ќе имаме учебници, практично учебници за секое дете, да го тоа оставиме во минатото и да учебниците во годината не бидат тема на разговори, да зборуваме за напредок, да зборуваме за дигитализација, да зборуваме за примена на вештачка интелигенција, на се она што во образованието би значило подобри услови за нашите ученици, нормално подобро општество за сите нас. Чинам дека нашиот град беше и домаќин на една многу интересна обука која што беше патем нарачка на учебници преку електронскиот систем. Колку се реализираше во државата и што обезбеди всушност оваа обука? Да, обуката беше уште еден, да кажам, новитет. Можеби звучи навистина чудно кога зборуваме дека обука е новитет, но обуката намената на обуката беше да ги обучи училиштата како да користат еден систем кој постоел во минатото за нарачка на учебници, кој што од одредени причини во минатото не било предмет на дискусија. Идејата е да го доближиме овој систем поблиску до одговорните во училиштето, затоа што тие генерираат нарачката заедно со одговорни внатре во училиште, дали тоа се библиотекари или некој друг од вработениот кадар, и да го разгледаме системот, да им го ни презентираме, да тие ни презентираат што од другата страна самиот систем можеби го има како недостаток, да можеме да работиме на унапредување. Јас не велам дека се е перфектно во нашата држава, и затоа и сакав да слушнам што имаат да кажат и од другата страна за нашиот систем. Се одржаа вкупно 3 вакви обуки. Нашиот град беше домаќин на првата обука, каде што гости беа директорите од целиот исток. Практично сите училишта, основни и средни, во источниот дел на државата беа во Штип во 2 дена. Потоа имавме уште 2 вакви обуки одржани во Скопје, каде што прво беа учесници, директорите и одговорните лица од училиштата во западниот дел на државата, за да денес, петок, е последниот ден од третата обука. Практично 7 работни дена имавме обука, сите училишта беа учесници во дадената обука, и практично сите тие имаа прилика да се запознаат со системот, да на нашите вработени, да на Министерството ги пренесат своите забелешки. Тоа се некои ситни технички забелешки кои што ќе ги отстраниме, кои што нема да бидат пречка,
и веќе во месец мај системот повторно ќе биде отворен за да можеме да го докомплетираме она што е потребно во самите училишта и да конечно го завршиме тој процес и да воопшто како што напомена во иднини да не се зборува и да не е ниту прашање на дискусија во некое идно гостување. Така. Многу актуелна тема е и оптимизацијата. Што всушност представува според вас оптимизацијата, имајќи предвид дека во јавноста помеѓу граѓаните се шири веста нели како се сваќа како затворање нели на училишта, но што всушност е оптимизацијата? Види Иван, навистина оптимизацијата е нешто што е доста актуелно деновиве, значи постојано тема на разговор во министерството, во медиумите, нормално во училиштата помеѓу наставниот кадар. И можам да кажам дека дел од вклучените во самиот процес и него доволно разбираат самиот процес. Знаете, образовниот систем вака како што е поставен во нашиот град и во нашата држава е поставен да одговара на некое време кое што постоело во минатото. Практично самиот бројот на наставен кадар кој што е вклучен во образовниот систем, понатаму самите простории кои што се опремени, нивото на опременост, распределбата на училишните објекти во аспект на подрачни училишта, од аспект на централни училишта, и сето тоа е направено за одредено време кое што за жал денес повеќе го нема, зборувам од аспект на број на ученици, но и едно време кое што во минатото нели ја немало дигиталната технологија, денес имаме и практично имаме некои други потреби во оваа насока. Па така што всушност значи оптимизација? Ние имаме ограничени ресурси. Самата држава има ограничен фонд на ресурси кои што се користат за образование и практично тој пул на ресурси кои централната власт ги дотира до локалната власт се користат за финансирање на училиштата. Кога зборуваме за финансирање, мислам на финансирање како на плати на вработените, така и покривање на режиски трошоци, така и покривање на сите оние потреби од аспект на наставно, научни помагала и така натаму. Сега ние зборуваме за оптимизација, правилно искористување на самите ресурси. Во дел на тоа, јас не велам дека ние имаме вишок на наставен кадар, напротив, велам дека можеби имаме и недостаток на соодветен наставен кадар, но оној наставен кадар кој што ние го имаме во моментот е потребно да биде правилно и рационално искористен, односно да биде наменет оному каде што најдобро би можел да искористиме неговата стручност и да можеме да им дадеме на нашите ученици едно добро место за учење. Па еве би зел како пример во пониските оделенија, многу често се зборува за целодневна настава. Значи, доколку имаме целодневна настава, тие ученици наместо да имаат само еден оделенски наставник, би имале два оделенски наставника. Значи, ако направите од овде компарација, ќе видите дека всушност имаме недостаток на кадар во овој дел за покривање на овие часови. Понатаму имаме училишта кои што се можеби водат во моментот како подрачни, а имаат само 1 до 2 ученика. Навистина е жално да вие во овој век во кој што ние денес живееме, во едно модерно време, да овие ученици ги дискриминирате со тоа што ќе ги ограничите да учат само со 1 или 2 ученика, да немаат компетативна средина во која што би се надпреварували, да немаат можност да другоруваат со своите врсници, и затоа они училишта кои што се водат како подрачни, а се недоволно оддалечени, согласно планот за оптимизација, се недоволно оддалечени од централните училишта, би престанале да бидат подрачни училишта, учениците би преминале во централните училишта, а овие згради воопшто не значи дека нема да се искористат, практично ќе се оптимизираат. Ќе ви дадам еден пример. Имавме ние подрачно училиште на основното училиште Ванчо Праќа во Штип, кој што функционираше во Ново село. Буквално оваа зграда е на некои 500-600 метри од централната зграда. Денес тоа подрачно училиште настава нема, но зградата има преку 120 ученици во продолжен престој. 60 во една и 60 во друга смена. И сега замислете, ви имавте една руинирана зграда која што со години не се користела, која што со години била дом на неколку само ученици, а денес имате во истата зграда 120 ученици, кој што значи дека имаме директна поддршка за родителите, нивните деца се згрижени овде, нивните деца овде ја пишуваат домашната задача, нивните деца овде другаруваат. Практично имаме оптимизирање на самиот процес. Така да јас би рекол дека воопшто не станува за збор за затварање на училиште, туку станува збор за соодветно искористување на она што го имаме и соодветно значи користење на ресурсите во насока на дополнително збогатување на самите училишни објекти. Исто, оптимизацијата, практично рационализацијата во дел на трошоците би значила во иднини поголеми инвестиции директно од оние централен буџет кој што го одделува централната власт. Морам да напоменам дека и овде имаме промена. Овде имаме промена во дел на пресметка на блок дотациите. Блок дотациите во иднина ќе се пресметуваат според бројот на ученици, тема која што
дополнително ја зајакнува причината зошто е потребно да имаме оптимизација. Тука споменавте едносменска настава, каде се имаме во Штип и дали е предвидено во иднина некаде да имаме едносменска? Едносменската настава како проект најавен од Министерството за образование и наука започна пред отприлика 2 години со доаѓањето на министерката Јанеска и преку 200 училишта веќе во државата се во едносменска настава, додека пак во Штип тоа во моментот се одвива само во средно образование, тоа во гимназијата Славчо Стојменски, каде што пред повеќе од година дена, значи имаме настава само во една смена, само во прва смена. Што тоа значи? Прво би кажал, тоа значи дека гимназијата во Штип практично има работно време само во една смена, што значи дека има потреба да сервисира режиски трошоци само во една смена, потребно да би одел едноставно да ја затоплува самата зграда или да ја во летниот период да ја лади самата зграда само во една смена, што драстично влие на намалување на режиските трошоци кои што училиштето и менеджментот на училиштето потребно да го санираат, односно рационализирање, повторно би рекол, оптимизирање на овие ресурси и нивна реалокација во одредени други аспекти кои што се потребни за одвивање на наставата. Од она каде во иднина би можеле да очекуваме, би најавил дека во основното училиште, во основното образование, во основните училишта во нашиот град, треба да очекуваме во блиска иднина настава во една смена. Овде би го дал како пример училиштето во населба Баби, основното општинско училиште Славеј Кварсов, каде што, како што сум информиран, веќе во завршна фаза се проекти и сверувам дека тоа ќе биде објавено на медиумите. Во завршна фаза е проект за доградба на 6 училници кои што се потребни на ово училиште за да може наставата да се одвива во една смена, а во моментот кога наставата ќе се започна овде во една смена, тогаш ќе можеме да зборуваме и за целодневна настава, она што веќе го напоменавме кога зборувавме за оптимизација, што значи дека учениците во училиште би имале продолжен престој од аспект на реализирање на целодневна настава, прачно училиштето би започнувало со работа во утринските часови и учениците би се задржувале до попладневните часови во училиштето, би имале секакви активности, би имале дополнителни спортски активности, би имале дополнителни активности во дел на социализација, би имале пишување на домашни задачи, би имале можност да другаруваат нормално во рамки на училиштето, така да во училиште би се создале услови да учениците поминуваат повеќе време и како второ училиште би го напоменал основното општинско училиште Тош Арстов, каде што исто според пресметките е можна реализација на целодневна настава и верувам дека во многу блиска иднина и ова училиште би можело да биде пример за реализација на едносменска настава, додека пак останатите училишта во рамки на можностите и во рамки на она што го имаат како инфраструктура, верувам дека во некој период во иднината би исто имале настава во една смена, што драстично ќе влие на заштити во рамки на буџетот. И повторно не сакам да бидам грешка сватен, не значи дека ние работиме за да имаме заштити во буџет, туку тие средства би се искористиле за унапредување на условите во училиштето. Секако овде болна тема некако во општеството па и во државата, можеме слободно да кажеме и Балканот се иселениците, многу често се иселуваат, но од друга страна за среќа па некои се и враќаат. Тоа е реалниот факт, но колку иселувањето влие врз намалувањето на бројот на паралелки, каква е ситуацијата, што ако дојде до намалување? Па видите, јас од аспект на податоците со кои што располагаме, можам да кажам дека Штип е центар на образованието на истокот, тоа е докажано безброј пати и имаме одреден број кој што не велам дека е на ниво на она што било во минатото. За жал сме далеку од бројот на ученици кои што биле во минатото, но сепак имаме одредени броеви кои што се движат во рамки на одреден нормален тренд. Па така би рекол дека во основното образование по она што било во минатото, верувам дека слични бројки ќе имаме и при уписот во оваа година. Имаме околу 400 до 410 нови правачења, додека пак бројот на ученици кои што се запишуваат во средните училишта се движи околу 500. Самиот факт дека имаме 400 во основно образование, а имаме 500 во средно образование, значи дека имаме прилив од останатите општини на дополнителни 100 ученика во кои што го одбираат Штип за да го продолжат средното образование, број кој што не е занемарлив, но сепак број кој што верувам и цврсто сум убеден дека е потребно да го подобриме во иднина. Па така во делот на основно образование би рекол дека да, иселувањето може би представува проблем,
Штип бележеше тренд на враќање во последните неколку години, податоци кои што беа јавно објавени и од страна на вас на медиумите, но верувам дека обидено треба да работиме дополнително и прачно сите оние прашања кои што ги отворивме во нашата дискусија за време на ова гостување, водат кон тоа да враќањата можеме да ги очекуваме во училиштата и општо во нашата држава само доколку ги подобриме условите, доколку ги подобриме условите во основните училишта, тогаш можеме да очекуваме дека повеќе наши ученици ќе се вратат назад да учат и да ги одберат нашите училишта. Доколку знаете, многу често имам исто и критика кога зборуваме за целодневен престој, од родителите знаат да кажат дали моето дете ќе седи 7 часа или 8 часа или 10 часа на столче, што тоа ќе значи за неговото здравје. Значи доколку ние создадеме соодветни услови да немаме причина за вакви реакции, тогаш сигурно во основното образование ќе имаме поголем прилив на ученици кои што нема да ја напуштат нашата држава, тоест напротив ќе се враќаат во нашата држава, а додека пак во средното образование за да зборуваме за поголеми бројки од она што е и покрај тоа дека ние во минатот имавме сериозни проекти во делот на училишта во средното образование, би го напоменал Кулинехтенин, прересна во регионален центар и во иднина сигурно ќе биде место каде што целиот исток ќе го пронаоѓа своето образование, таму како што знам, оние тендерски постапки кои што се потребни за да може да се реализираат инвестициите, се веќе во тек. Верувам дека до летото ќе бидат и во целост реализирани, веќе ќе имаме и почеток со работа. Чинам дека сумата беше вкупно околу 3 милиони евра кои што ќе се инвестираат во училиште и сега замислете што тоа ќе значи за училиште, колку ученици дополнително ќе привлече во училиште во нашиот град. Така да овде, Иван, јас би ги гледал решенијата на проблемот кој што го напоменавте во делот на намалување на бројот на ученици, што поради иселување, што поради природното намалување на наталитетот на нашето население. Исто и овде би апелирал, знаете, политика на владата, од која што јас сум дел, се дека семејството е основа на едно општество и дека многудетното семејство е спасот на нашата држава, така да се приклучувам кон таа порака до сите граѓани на нашата држава во насока на тоа да го негуваат семејството и да ги негуваат оние традиционални вредности кои што ги имаме. Така, ги споменавме праводеленчињата, ни доаѓа период следниот месец мај за упис на правачења, кога се очекува да бидат уписите и што се е потребно, имајќи предвид дека министерката напомена дека се потребни посебни документи, тука има и вакцинации и слично, што се е потребно и кога се очекува? Значи, законскиот рок за запишување на ученици во прво оделение согласно закон е во месец мај и тоа е определено од страна на закон, многу јасно дефинирано, така да родителите треба да ги контактираат основните училишта и во нашата општина училиштата проактивно делуваат, така да тие се тие кои што ги контактираат родителите, тие се тие кои што ќе им асистираат на родителите од аспект на обезбедување на целокупната потребна документација. Спомнавте вакцинален картон, да, здравјето е еден од приоритетните аспекти, така да и овде не можам да судам, но апелирам да се придржуваме до она што го предпишуваат законите и да ги почитуваме оние мерки и да се грижиме за своето и за здравјето на сите останати, така да веќе во тек се активности на училиштата, на контактирање и на домашни посети на сите родители кои што имаат деца кои што според закон треба да започнат во прво оделение. Цел месец мај го имаме на располагање, така да во овој период ќе се реализираат уписите во прво оделение. Напоменав еден број кој што јас го очекувам, се надевам дека ќе грешам во негативо и дека бројот ќе биде поголем од она што го најавивме. Освен уписите во прво оделение, би искористил прилика да апелирам да родителите ги запишуваат и да ги пуштат децата да го посетуваат и предучилишното образование, затоа што е еден многу битен сегмент. И ова е инаку еден од забелешките кои што постојано го добиваме. Многу често знаеме да зборуваме за Европска унија, знаеме да зборуваме за политика, за нашите амбиции и аспирации да членуваме кон ова семејство. Ете, една од забелешките е во насока на тоа дека имаме многу низок процент на деца во предучилишно образование, 42-43%, тоа се движи во последните неколку години. Европскиот просек е 92-93, така да Европската комисија постојано и наоѓа овде забелешки. Така да и овој моментот го користам кога зборуваме за праводеленци, да апелирам и за оние помалите да ги посетуваат нашите градинки, а додека од аспект на средното образование, конкурсите беа објавени во месец март на страната на Министерството, така да во идниот период ќе следуваат и тие активности.
Како да се избегне она стара пракса да се запишуваат децата каде што сакат, нели, родителите, имајќи предвид дека секое училиште си имаше, нели, мислам дека секоја населба имаше свое училиште, така да кои се вашите препораки до родителите? Видите, Иван, ова е едно прашање кое што произлегува и кое што се надоврзува на веќе дискутирано тема од аспект на недоволен број на ученици. Знаете, во ситуација кога имаме недоволен број на ученици, за да го пополниме број на паралелки кои што се креирани за одредено време во минатото, сакате се комплетно се поврзани сите прашања за кои што досега зборувавме во ова прашање кој што сега го поставивте, доколку ја нема оптимизацијата и доколку обстои овој систем вака како што е поставен, тогаш нема да можеме да зборуваме за решение на прашањата кои што сега го поставивте. Природно е да училиштата се надпреваруваат помеѓу себе и природно е да секој училиште, секој директор, секој менаџер да сака да ги задржи паралелките кои што ги има во неговото училиште, да сака неговото училиште да обстои онака како што тој го насилил, како што било во минатото. Нереално е да се очекува ова да обстои на долг рок. И затоа и практично училиштата не би го употребил зборот дека си ги крадат учениците едно со друго, но се надпреваруваат во насока да пополнат колку што е можно повеќе паралелки во своето училиште за да го заштитат работниот кадар внатре, водејќи се од таа идеја, и на тој начин практично ги стимулираат родителите да вршат промени на адреси, да ги одбираат училиште, затоа што буквално во секој училиште во нашиот град во изминатите години имавме слободни места. Дали тоа е Ванчо Преке, дали тоа е Гоце Делчев, Славеј Кварсов, Димитар Лохов или Тошарсов, речиси секој училиште формираше паралелки со помал број на ученици, нешто за што сте сведоци и вие медиумите во периодот кој што помина. Секој август или јули, зависи од периодот кога ова дено се одвил во Советот на општина Штип, имавме формирање на паралелки со помал број на ученици, нешто што училиштата го прават за да задржат еден систем кој што го наследиле и токму затоа реонизацијата, тоа е еден од главните причини зашто реонизацијата не се почитува. Така да, би се надоврзал овде и би кажал дека формирање на паралелки со помал број на ученици од месец септември како можност веќе Министерството најави дека нема да постои, така да училиштата ќе морат да ги рационализираат овде средствата, односно да функционираат во она што им е потребно. И уште една работа би сакал да кажам, нешто што многу често го слушам како човек кој што работи во делот на образованието. Многу често има критики од јавноста зошто тогаш постојано се вработува нов наставен кадар, зошто не се престане со вработување на нов наставен кадар, зошто секое пензионирање се заменува веднаш. И пак би кажал, одговорот пак лежи во оптимизација. Практично вие не можете да очекувате дека доколку еден наставник замине во пензија, го напушти работното место од друга некоја причина, која и да е таа причина, не може да очекувате дека нема да се замени, затоа што ако не се замени, самиот систем не би можел да функционира. Практично имате две опции. Првата опција е да тоа го правите етапно и втората опција е да го направите болно во една година. И досега практично ниту една од опциите не били искористени и постојано секој наставен кадар би се заменувал. Да дадам пример, што значи ова пластично, доколку имате пензионирање на еден наставник во дененска настава, би рекол, четврто одделение, вие морате да го замените затоа што доколку не го замените тој наставник во четврто одделение, кој би се грижил за тие деца? Сега некој би рекол би ги распоредили во останатите паралелки, но тогаш имате наставници во предметна настава, кога тие деца ќе преминат во предметна настава, кои што би го изгубиле фондот на часови кои што го имаат. И затоа системот неопходно се одржувал вака вештачки. Постојано, значи се вработувале наставници за да можат да го одржат системот така како што бил поставен некогаш во минатот. Затоа и како што напоменав, преку оптимизација е потребно да ги решиме сите овие проблеми и овде лежи одговорот на повеќето прашања и повеќето проблеми кои што ги имаме. Така. Господине Аџи Петров, кое е вашето мнение во однос на средношколците? Што најчесто избираат? Имајќи предвид дека во Штип особено имаме повеќе избори, дали избираат повеќе стручно или гимназиско? Има ли идни на гимназиското образование? Прво би започнал на ниво на држава и би рекол дека статистички од она што можеме да го видиме, најголем дел од учениците во претходните неколку години го одбираат средното стручно образование и многу од нас знаат да ја пофалат оваа определба и сметаат дека нашите ученици се определуваат за струка, нашите ученици знаат каде би сакале да го продолжат својот живот, нашите ученици се способни да ги препознаат
можностите кои што ги нуди стручното образование и нашите ученици прачно се способни да се препознаат и самите себе каде тие се гледаат во иднината, така да сметам дека и во следните уписи повторно ќе имаме една слична ситуација кога можеби 80% од идните средношколци би одбрале средно стручно како во државата, така и во нашиот град. Сега вториот дел од прашањето е доста интересен, дали гимназиското образование има иднина. Јас би им порачал на идните средношколци кога ќе се определуваат за своето образование, прилично добро да внимаваат. Овде не сакам никого да фаворизирам, но она што јас го знам, а и она што јавноста може да го види, дека гимназиското образование во нашиот град е на сериозно високо ниво. Можностите кои што ги нуди Штипската гимназија се навистина на сериозно високо ниво. Своевремено гимназијата во Штип беше во топ 4 училишта во државата, значи статус кој што не се стекнува туку така, статус кој што се работи, статус кој што произлегува од традицијата кој што има во училиште, статус кој што произлегува од кадарот кој што ги има во училиште и од начинот на кој што во училиште работи од минатото па до ден денес. Така да би пофалил, би честител, веќе мислам дека претходниот ден имавме објава дека ученик на Штипската гимназија се закитил со високо трето место на Менделеева олимпијада, значи замислете, ова е еден доста престижен настан кој што се одржува на меѓународно ниво, а имаме ученик од гимназијата кој што успел да го има ово достигнување, така да би советувал добро да ги разгледаат опциите кои што ги нудат, секако дека ние располагаме со прекрасни средни стручни училишта. Овде би го напоменал медицинското училиште, кое што е медицински центар на целиот исток и кое што привлекува ученици од целиот исток. Буквално овде имаме ученици од сите градови од источниот дел на државата. Го имаме средното, сега веќе државно училиште Колен Ехтени, кое што, како што најавив, ќе веќе прерасна во регионален центар, каде што ќе имаме сериозни инвестиции и сум сигурен дека и во иднина ќе биде сериозен играч во делот на средното образование и место каде што сигурно учениците од целиот исток, што е многу важно за нашиот град, од целиот исток ќе го продолжуваат своето образование и секако би го напоменал текстилното училиште, нели Штип е познат како текстилен град, текстилното училиште е буквално емоционално поврзано со секој еден граѓанин на Штип, затоа што знаеме што значи текстил за училиштето, за нашиот град што значи, така да и тоа е едно добро место за продолжување на средното образование. Така, ја споменавте медицината, ја го споменавте и текстилното, кај медицината имаме и нов смер за козметика, а додека кај текстилството би се задржал на текстилното средно училиште, зошто некако во јавноста се уште се сваќа како подчинето училиште, имајќи предвид, според мене дека е доста добро образование во иднина, зошто да немаме добри моделари? Видите, Иван, јас како човек кој што работи во делот на образованието, целиот работен век, преку 12 години сум на некој начин поврзан со образовниот процес, сум имал прилика да присуствувам на многу настани организирани од текстилното училиште и навистина морам да признам, секогаш кога сум бил гостин на овие настани, пријатно сум се изненадувал од способностите кои што ги имаат учениците и од нивните изработки. Така да лично сум бил фасциниран и да, на моменти и сами од себе сум се критикувал зошто некогаш во даден момент сум имал можеби некое поразлично мислење од она што го имам сега. Сега кога работам близу, можам да кажам дека ово училиште навистина изобилува со креативност и од кога преминав како дел од Министерството за образование и наука, сум имал контакти со многу лица кои што сакале на некој начин да остварат соработка токму со ово училиште, затоа што самите тие личности биле во делот на модата, она што денес се користи на социјалните мрежи, во она што е актуелно на сите оние социјални медиуми со кои што располагаме во овој момент. Но овде би направил една паралела помеѓу она што го кажавте во делот на медицинското училиште и она што го кажавте во делот на текстилното училиште. Медицинското училиште и покрај самиот рейтинг кој што има и покрај репутацијата, мораме да кажеме дека репутацијата на медицинското училиште е на ниво на цел исток од државата, да не речам на ниво на држава, затоа што и на ниво на држава е доста сериозно училиште кое сериозно високо котира, нешто на што треба да видиме горди, но кога зборуваме за истокот на државата е практично единствено училиште од ваков тип и од ваков карактер. Но и покрај тоа што ово училиште има ваква репутација, сепак работеше менеджментот на училиштето, работеше во насока на откривање на дополнителни смерови, дополнителни насоки кои што дополнително би привлекле
внимание на потенцијални средношколци да го одберат токму Јане Сандански како нивен иден дом и како место каде што ќе го продолжат своето образование, така да новиот смер во насока, чинам дека беше во насока на козметика и во насока на таа област, лани направи вистински бум, привлече сериозно внимание, а помеѓу идните средношколци верувам дека слична ситуација ќе имаме и тековната година, така да верувам дека и текстилното училиште треба да работи во ова насока, да влијае на она што младината го преципира кај нив, да, па и она што стопанството го бара и да креира смерови кои што ќе бидат интересни за младите. Знаете, можеби звучи чудно, но денес оние група на луѓе инфлуенсери кои што и постојат на социјалните мрежи, луѓе кои што сериозно имаат сериозни познавања од делот на модата, би биле сериозно предизвикани да бидат ученици на вакво училиште, доколку училиштето биде доволно креативно, а перцепцијата која што ја споменавте кај јавноста во насока, мислам дека зборот подчинети беше употребен, е потребно да биде променет. Знаете, перцепцијата која што имате спрема една индивидуа, спрема една институција, е потребно ние да ја постојано менуваме. Институцијата каде што, еве, јас сум во моментот директор, 7 години не успеваше да обезбеди учебници. Денес учебниците веќе, како што напоменав, кои што самиот почеток, нема да бидат тема. Не велам дека немаме други предизвици, но отвараме други полиња каде што треба да работиме и верувам дека текстилното училиште ќе се преориентира во овој дел и дека за многу кратко време јавноста ќе има можност да види дека и овде имаме сериозно квалитетен кадар, кој што сериозно квалитетен кадар може да произведе на вистина нормално со креативност на учениците да произведе сериозно добри продукти во форма на ученици, односно средношколци кои што ќе произведат од ова индустрија кој што во иднина ќе направат нас, а и нашиот град и нашата држава горди. Генерално сите училишта во каква кондиција се во моментот? Каде се имаме реконструкција, каде се извршуваше досега и што се плановите за во блиската иднина? Иван, кога зборуваме за образование, секогаш можеме да зборуваме за два дела. Еден дел би го рекол реален дел и еден дел кој што се состои од абстрактна форма. Така да абстрактната форма е политиката, она што ние како министерство, владата го има представено како политика во дело на образование, без разлика дали тоа е преку учебници, внесување на вештачка интелигенција во училиштата, внесување на оптимизирање, внесување на одредени други промени кои што се одвиваат во рамки на училиштата. И вториот дел е реалното она што јавноста го гледа во форма на градби, во форма на инфраструктурни унапредувања. Нашиот град во претходните неколку години беше сведок дека се извршија сериозни зафати врз речиси сите училишта, па така да гимназијата имаше проблем со кровната конструкција. Кровната конструкција е комплетно реконструирана, проект кој што го директно финансираше Министерството за образование и наука. Понатаму имаме исто проект на реконструкција на спортската сала на основното општинско училиште Димитар Влахов, проект исто на Министерството за образование и наука. Практично Министерството за образование и наука одвои сериозна сума на средства за да ги реконструира овие училишта и некои салата се реконструира за прв пат. И сакам да потенцирам, имаше реакција во јавноста кога зборуваме за реконструкција и за санација, потребно е да направиме разлика помеѓу овие два термини, значи санација во форма на ситни поправки може би имало во минатото, но целосна реконструкција, нешто што јавност и вие имавте прилика да го видите, буквално салата ја донесовме до нула и ќе ја натрешно комплетно реконструираме за да биде во одлична состојба. Имаме исто во моментот проект кој што се реализира во Државно средно музичко училиште Сергеј Михайлов, исто проект на Министерството за образование и наука. Во изминатиот период општина Штип заедно со поддршка на одредени издруженија, одредени организации обезбеди фотоволтаични системи за основното општинско училиште Тошарстов, за средното училиште Јане Сандански, како и за Колен Ехтерин, каде што беа поставени фотоволтаици. Во делот на спортска опрема исто општина Штип реконструираше спортски игралишта. Сведоци сте дека се унапредени условите во Јане Сандански, сведоци сте дека се унапредени условите и во Димитар Влахов, како и во Тошарстов. Во рамки на основното општинско училиште Ванчо Паки би напоменала дека овде имавме еден добар проект од почеток до крај во дел на инклузија. Овде имаме ученици кои имаат посебни образовни потреби, така да овде се изгради пристапна рампа, се постави соодветна врата која што ќе биде од корист за ваквите ученици, се оспособија тоалетите, но и се набави онај
посебен апарат кој што ќе овозможи на ученици со потешкоти во движењето да се движат низ различни катови. Така да имаме добра база со која што работевме во минатото. Она што треба да продолжи во иднината е реконструкција на кровни површини на оние училишта кои што ги имаат застарна кровна површина. Овде би го напоменал Основното општо училиште Димитар Влахов и сигурен сум дека во блиски дни ќе најдеме решение во овој дел. Исто во делот на енергетската ефикасност потребно да извршиме промена на фасади на неколку училишта. Би го напоменал Основното општо училиште Ванчо Пеќе, кој што верувам дека ќе добие нова фасада, но и поставување на фотоволтаици на оние училишта кои што имаат можност за тоа. Овде би го напоменал средното гимназијата би ја напоменал, затоа што веќе има нова кровна површина во самиот проект стоеше дека е предвидено да се постават фотоволтаични системи и верувам дека овде, како и во Основното општо училиште Славеј Крстов, ќе биде ова приказна реалност и ќе го имаме во ликот на Основното општо училиште Славеј Крстов, првото училиште кое што ќе биде комплетно енергетски ефикасно училиште во поглед на фасада, во поглед на прозори, во поглед на затоплување преку инсталирани клима уреди и во поглед на обезбедување на електрична енергија од чисти извори. Така, доста актуелна тема ни е и новиот закон за високо образование. До каде, што се очекува, кои се придобивките од него? Па, од тоа што јас го знам, законот за високо образование од денес е прикачен на веб страницата на владата на Република Македонија, така да ќе влезе во собраниска процедура. Она што можам да го кажам и она што можам да го посведочам во делот на ова законско решение е дека од неговото креирање па до моментот додека не беше официјално представен во владата, еве од денес и прикачен на веб страницата на владата, имаме еден комплетно транспарентен процес во кој што Министерството и министерката ги вклучија сите оние засегнати. Министерката лично ги посети сите државни универзитети во нашата држава, разговараше со академската заедница во сите вакви институции, само во нашиот град, Универзитетот Гоце Делчев Штип, помина повеќе од 4 часа во директен разговор и во директно прифаќање, во директно да кажам прифаќање на оние забелешки кои што ги имаше академската јавност, се со една цел да се унапреди високото образование. Која е поентата на сето ова? Знаете, нашето високо образование во минатото, јавноста тоа го оценуваше, но и меѓународните институции го оценија, постојано беше доста ниско вреднувано. Практично ние и немаме универзитет на Шангајската листа, иако ако разговарате со лица кои што имаат контакти директно со Шангај, тогаш ќе ви кажат дека УКИМ го има на 2300 позиција. Она што ние не можеме од овде да го видиме доколку анализирате одредени области, Универзитетот Кирил и Методиј и на 1700 или 1800 место, но нешто што не е видливо за нас. Ние сакаме ова да го подобриме со цел да младината и она што младината кај нас ќе го изучува да има поголемо значење како дома, така и во странство. Неопходно е да академската заедница се активно вклучи во градењето на кадар, неопходно е да академската заедница директно му врати назад на општеството сите оние барања кои што ги имаше академската заедница, министерството и владата ги исполнија во целост. Така да неопходно е да тие директно се вклучат и да вратат назад во заедницата во која што припаѓаат. Не би сакал овде да навлегувам во одредени квалификации кои што ги имаше во јавноста од аспект на колку плата земал некој за колку часа работа. Јас сметам дека академската заедница работи 24 часа 7 и кога се дома тие луѓе постојано работат, така да навистина сум и благодарен за нивната работа, но потребно е во иднина да ги мотивираме да пишуваат трудови, да тие трудови ги објавуваат во соодветни списанија и на тој начин да дадат допринос за себе, за државата и за идните студенти. И една втора, многу битна работа која што е потребно да напоменам, неопходно е да ја вратиме довербата во сите институции и да ја вратиме довербата и во високообразовните институции. Во минатото многу често луѓето знаеа да зборуваат дека некои од дипломите се купени. Не велам дека секоја диплома била купена со пари или со нешто друго, туку купени од аспект на стекнати без да се има потребното образование. Неопходно ова да престане. Значи неопходно е да довербата се врати во образовните институции, да знаеме дека лицата кои што менаџираат и кои што управуваат со овие институции се навистина добри, дека се избрани согласно законска процедура, дека во кариерата самите тие напредувале согласно законска процедура, дека нема простор за злоупотреби и токму затоа во законското решение се вметнати одредени индекси кои што потикнуваат од меѓународно признати индекси кои што
не можете да ги фабрикувате. Доколку имате одреден успех, ќе ги имате потребните рейтинзи кои што ги дават тие меѓународни институции, тогаш би имале потребното за да напредувате во кариерата и за да како академски лик и како научник би рекол, вратите назад на општеството за да тоа општество се развива и понатаму. Така, веќе ги споменавме актуелните теми нели за упис на правачиња на средношколци, но доаѓа и полагањето на матура. Зошто Универзитетот господин Аџи Петров Гоце Делчев доаѓа до избор за за полагање во неговите простори за полагање на матура, кои се придобивките? Помалку препишување или слично? Она што Министерството за образование и наука го има споделено како информација и она што јас можам да го потврдам како човек кој што учествувал во овие преговори, кој што учествувал во носењето на овие одлуки е дека државната матура веќе минатата година имаше значајно подобри резултати од аспект на веродостојност на остварените резултати. Како што кажавме, а и она што многу често јас лично знам да го кажам, останавме во оваа држава премногу малку луѓе за да продолжиме да се лажиме и навистина не е потребно да ги стимулираме нашите ученици да остваруваат одредени успеси преку лажење. Значи, ние не можеме самите себе да се лажеме и не можеме да користиме методи кои што се неприфатливи во постигнување на одредени успеси на државната матура. Ова уште повеќе боли доколку вие постојано работите во делот на образованието и доколку сте сведоци на тоа што нашите ученици можат. Нашите ученици можат да постигнат навистина многу доколку бидат правилно мотивирани и доколку бидат правилно насочени. И јас ве убедувам и сум сигурен дека воопшто нема да имат потреба од никакво препишување. Ние располагаме со ученици кои што се фантастични, располагаме со училиште кои што се фантастични, располагаме со кадар кој што одличен. Потребна ни е само соодветна мотивираност да овие ученици ги насочиме кон правилниот пат. Значи, она што го напоменав, многу е битно да го знаеме кој е правилниот пат во нашиот живот, така да остварување на резултати врз база на мамење, врз база на препишување, на народно што би го кажало, сметам дека повеќе нема да биде опција во иднина и не само што нема да биде опција, туку нашите ученици, а и нивните родители и наставниците и целата јавност ќе види дека воопшто сме немале потреба да зборуваме за вакво нешто. Универзитетот Гоце Делчев Штип е една ресурс со кој што општина Штип треба навистина да се гордее. Ректорот професор доктор Мираковски исто е фантастичен менаџер на оваа институција кој што излезе во пресрат на варањата на училиштето и на државниот испитен центар. Нешто што го договоривме минатата година ќе продолжи и ова година. Сите ученици од штипските средни училишта државната матура ќе ја полагаат во простории на Универзитетот Гоце Делчев Штип, така да можноста за мамење е сведена на нула. Она што е карактеристика за целата држава е дека насекаде се користат вакви ресурси, значи и во Скопје ќе се користат слични ресурси и секаде можноста за мамење е на многу ниско ниво и резултатите кои што ги остваривме минатата година се подобри за разлика од резултатите кои што ги остваривме ова година. Она што е многу важно да го знаат нашите средношколци кои што сега ќе полагаат државна матура, но и да го знаат оние средношколци кои што до прв ќе го одберат своето средно образование, дека од ова година веќе имаме матура која што се полага по друг закон. За ова зборувавме во минатото, го најавувавме, но еве сега е реалност. Да, значи имаме три различни матури, имаме државна матура, имаме средна стручна матура и средна уметничка матура. До пред да се донесат овие измени имавме една државна матура која што ја полага и учениците од средните стручни и учениците од гимназиското образование и практично со таа државна матура сите ученици имаат подеднакво право да се запишуваат на кои да сакаат факултет во понатамошното свое студирање. Она што е сега променето е дека државна матура ќе полагаат учениците во гимназиското образование, а додека пак средна стручна ќе се полага во оние училишта во средно стручно образование, многу јасно уметничка во средните уметнички училишта. Која е потребата за ваква промена? Значи потребата е дека во средното гимназиско образование, средното стручно, во делот на општообразовните предмети кои што се предмет на полагање на државна матура, имаме разлика во наставни програми, па така во општообразовните во средно гимназиско се позастапени, факт дека е тоа гимназиско образование за разлика од средно стручно каде што се помалку застапени и не можете да очекувате дека нивото на постигнување на учениците кои што се во гимназиско би бил еднаков со учениците кои што се во средно стручни, тогаш не можете ниту да им дадете еднаков тест за да полагаат матура. Тука се клучните промени во делот на
на државната матура и многу јасно ограничување во дел понатамошен избор на продолжување на образование во високообразовните институции. И овде повторно би напоменал да внимаваат и идните средношколци, зошто да внимаваат? Затоа што ако не се сигурни каде сакаат да го продолжат своето образование, треба да знаат дека средното стручно образование, доколку е биден имен избор денес, и доколку се одлучат да направат промена, која што би ја дефинирала нивната кариера во поинаков правец во иднина, тогаш треба да бидат спремни дека ќе треба да одберат повторно државна матура да полагаат, државна матура која што ќе биде на ниво на оние очекувања кои што имаме од гимназиско образование, така да мора да ја направат овде јасно дистинкцијата уште денес. Пак ќе кажам, не сакам да бидам грешка сфатен дека фаворизирам некој од училиштата, но потребно е да внимаваме на изборите кои што ги правиме и да бидеме одговорни за нашите избори, односно да се соочиме со последиците кои што ги носат тие избори, така да им посакувам среќа на сите ученици кои што ќе ја полагат државната матура и пак ќе кажам, јас сум сигурен дека ќе имаат фантастични резултати затоа што знам и сум видел што сите тие можат. Така, го споменавте Универзитетот Гоце Делчев Штип, по кој треба Штип да се гордее, но овде имаме и европски дипломи. Дома да земаме европски дипломи, кои се новитетите во однос на универзитетот? Она што го знам од контактите кои што ги имам со универзитетот, дека универзитетот од скоро е членка на Алијанса, на Европска Алијанса. Тоа е група на 8 или 9 универзитети од ниво на Европска унија кои што се здружуваат во формирање на една алијанса и тие ќе функционираат на принцип на затворен круг. Прачно членовите на алијансата се членови на алијанси и меѓусебно ќе се ги признаваат дипломите, што значи дека Универзитетот Гоце Делчев од Штип ќе биде прв универзитет кој што ќе има дипломи, кои што дипломи ќе имаат еквивалент на овие 8 други универзитети кои што членуваат во алијансата, нешто што е фантастично постигнување за нашиот град. И дефинитивно Универзитетот Гоце Делчев од Штип е двигател на самиот град, како од аспект на привлекување на млади кои што се студенти, така и од аспект на генерирање на кадар за потребите на стопанството. И она што исто го имаме како пофалба, еве денес имавме настан на кој што беа присутни министерката Јаневска, беше присутен министерот Стефан Андоновски, како и вршителот на должност нејзината екселенција амбасадорката на Соединетите Американски држави, за да заедно склучат еден договор со кој што во Македонија, тоест во Штип, на Универзитетот Гоце Делчев Штип ќе се направи програма за сајбер безбедност. Значи, замислете, во Штип ќе биде за прв пат воведена ова програма, а понатаму од Македонија, од Штип ова програма како центар ќе биде пренесена и во Црна Гора и во Албанија. Ова е уште еден доказ дека не само ние како штипјани, многу често знаат луѓето да кажат дека емотивно делуваме и дека емотивно ради градот од каде што потекнуваме, сметаме дека нашиот град е најдобар. Еве и доказ уште еден, самата американска влада, значи го препознава Штип, го препознава Универзитетот Гоце Делчев Штип и му овозможува да биде носител на една вака значена програма. Сајбер безбедноста е важна, доколку имаме на ум дека живееме во дигитална ера, она дигитална ера која што не познава граници, практично каде што безбедноста може да биде загрозена не од нашиот непосреден сосед, туку од било која точка на нашата планета. Така, при крајот на самата емисија би прашале во однос на младите дали читаат доволно и како да го вратиме доброто образование во блиската иднина, имајќи предвид дека Министерството на вистина во последниот период се залага колку што може. Јас би рекол дека Министерството за образование и наука во претходните 2 години е едно од најактивните министерства кои што постои во државата. Буквално министерката Јаневска е проактивна 24 часа на ден. Активни сме во секое едно поле, како во поле на учебници, така и во поле на обезбедување на електронски учебници, во поле на обезбедување на дигитални учебници, во поле на обезбедување на образовни асистенти, во дел на обезбедување на стипендии, во дел на се она што може една влада преку одредена политика да го направи за да влијае на образовниот систем. Инаку интересно прашање колку нашите ученици читаат со разбирање и практично имаме овде за жал, според подоците од ПИСА, тестирањето во 2021 показател дека нашите ученици, односно 3 од 4 ученика воопшто не читаат со разбирање. И не сакам да звучам контрадикторен на оно што претмалку го кажав, но не можам да го поврзам само дигиталната
технологија со она што учениците читаат и разбираат, туку со воспоставување на системските вредности на самиот систем и на се она што досега го кажавме, почнувајќи од оптимизација, преку дополнителни вложувања во средства, па до дигитализација, но и негување на оние традиционални вредности кои што ги напоменавме во нашиот разговор. Подоците ни треба да се соочиме со нив како проблем, велат дека учениците не читаат доволно со разбирање. Она што е фрапантно е дека учениците во 4-то одделение, според истражувањата, се послаби од оние во 8-то одделение, и знаете доколку тие во 4-то имаат послаби резултати во делот на читање со разбирање, тогаш кога тие ќе бидат 8-то одделение, овој гап само ќе се прошири. Зошто е тоа така? Доколку некој има помало ниво на читање со разбирање во дел на оние статистички податци кои што ги возможуваат меѓународни тестирања во 4-та линија, тогаш кога ќе му додадете предмети дополнителни кои што се во предметна настава како биологија, хемија, физика и останатите предмети, тогаш разликата помеѓу знаењето од оние во 8-то одделение и оние во 4-то одделение дополнително ќе се зголеми. Сега што да преземеме за ова да се промени? Многу од нас знаат да кажат дека нашите ученици се мрзливи, дека нашите ученици не посветуваат доволно внимание или дека се пред телефони, но не можеме да ги обвиниме телефоните за она што се случува, ниту пак можеме да кажеме дека учениците се мрзливи затоа што јас ви тврдам дека имаме една навистина младина која што е способна на сериозни достигнувања доколку само биде правилно мотивирана. Токму затоа ни се потребни сите оние политики во дел на соодветно оптимизирање на ресурсите кои што располагаме, продолжување на периодот кој што учениците го поменуваат во настава, дополнително посветување внимание на секој еден ученик, да системот од предучилишно образование па да во основно и во средно образование посветува внимание на веднаш кога ќе видиме заостаток кај некој ученик, да директно му се посвети внимание на тој ученик, да се работи со учениците, тие кога ќе престојат повеќе во училиштата, повеќе би можело да се работи со нив. Би дал овде пример на источните држави кои што на овие тестирања PISA бележат најголеми успеси. Во разговорот директно со луѓе би напоменал од најголемата азиска држава, Кина, престојот кој што го имаат учениците овде се брои од 12 до 13 часа на ден. Сега направете компарација дека нашите ученици во ден поминуваат 4 до 5 часа и каде после таа разлика колку станува голема како што минуваат годините. Значи, туку еден ученик во некоја држава од истокот, дали е тоа Сингапур или Кина, поминуваат 12 часа на ден во училиште, кај нас поминуваат 5. Значи, на ден ти имаат заостаток од своите врсници од 7 часа, колку тоа би било за една година, колку тоа би било за 8 години, колку тоа би било за еден целообразовен систем. И овде лежат оние разлики кои што се јавуваат понатаму во развојот на општеството во овие држави, во развојот на општеството кај нас. Затоа ние треба да се стремиме кон имплементирање на сите оние меѓународни практики кои што се добри за овој систем и да ги примениме и овде кај нас. И уште еден многу битен и есенцијален дел, зборуваме во текот на ова гостување за образование, самиот систем е именуван како воспитно образовен систем. Воспитната компонента е тоа што ни недостасува. Нашите ученици некако ја измеат изгубено во овој период. Сите ние се посветивме технички и механички само на образовен систем. Апсолутно. Секој од нас се грижи да нашите деца, нашите ученици имаат она техничка оцена на крај, да имаат петка, доколку зборуваме за основно или средно, или да имаат десетка, доколку зборуваме за високо образовна институција, но воспитната компонента некаде ја имаме изгубено во самиот разговор. Потребно е ова компонента да се врати, потребно е да ги негуваме и традиционалните вредности, затоа и доколку јавноста е сигурно сведок, во минатото се трудевме преку одредени активности да ја поттикнеме воспитната компонента, дали тоа би значило интонирање на државна химна, кој што многу луѓе го карактеризираа како националистички чин. Не, воопшто не е поврзано, да, е поврзано со сакање на државата и татковината, но е поврзано и со сакање на секоја клупа, на секој реквизит кој што ги има во нашиот град, да го зачуваме, да не го кршиме. Сведоци сте како медиуми дека имаме постојано уништување на јавни добра, уништување на оние цветни насади кои што ги имаме низ градот, уништување уништување на она што е од корист на секој еден граѓанин. И потребно е да учениците од најмала возраст да сватат дека нашата држава има знаме, нашата држава има химна, нашата држава има клупи, тие клупи се на сите нив, дека нашата држава и јавното претпријатие ИСАР поставиле цветни насади за да биде убав нашиот град на сите нас
И тука треба да ги негуваме тие вредности и затоа е потребно да ја вратиме воспитната компонента за да системот навистина биде воспитно образовен. Да, образовниот дел е потребен на стопанството, на индустријата, на економијата, на развојот на општеството, но воспитната компонента е потребна за да останеме она што сме, луѓе, и за да го негуваме она што не прави различни од некоја машина или од нешто што воопшто нема емоција и само така би имале подобра држава. Така, господин Аџи Петров, почестени сме, благодарам што дојдовте во нашата емисија и ви посакувам успехи понатаму како што и се истремите во иднина. Благодарам, Иван, и ви посакувам се најдобро вам и на вашите гледачи на вашата телевизија. А вие, драги гледачи, останете на фреквенција на Емнет телевизија.